Изминува првата недела од како беше формирана техничката влада. Помина само бендисаното и арогантно прославување на Талат Џафери за привремен премиер. Независно од сензитивноста на македонците, дека ете државата е водат албанците. Како да заборавивме дека едниот етноцентризам го испровоцира овој денешен албански неонационализам. Сосема е сигурно дека формирањето на идната коалиција ќе го пролонгира тримесечниот мандат на преодната влада. Најрано во жешкото лето, може би до доцна во есента. Ке растат до тогаш веројатно и тензиите кој со кого и кој ќе ја формира новата македонска влада. Трилинг во наредните емисии ке разговара со познати и авторитети за приоритетите на новиот владин кабинет. И тоа во неколку клучни области. Предности имаат економско-инвестициските движења, но интеграцијата на земјата во Европската Унија. Проблемот е, во тоа што постои фактички долгорочна тенденција, така наречена секуларна стагнација, значи долгорочно намалување на стапките на економскиот раст кој што трае долг временски период. Но што треба да биде приоритет на идната македонска влада? Прво, за мене апсолутно е многу битно да се надмине тој проблем со внесувањето на бугарите во Уставот и да ги отвориме де-факто преговори. Дали македонските граѓани гласаат за партија или за личност? Полека, но сигурно. Расте бројот на луѓе во Република Македонија, кој што и кога е во прашање, кога се во прашање парламентарни избори, кога е во прашање председател, се повеќе се определува за личност. Зошто Али Ахмети стравува од Албин Курти самоопределување? Сиди го гледаме Курти и Османи како некои чудни феномени. Никој не навлекува тоа да генерира зошто се толку популярни. Албин Курти е припадник на средната класа. Околу 50% од населението се консуматори на тутун. Потребно е зголемување на акцизата. Едно оптимално сценарио кој го извоивме е зголемување на акцизата за 30%, со што би се слејале дополнителни 265 милиони евра во буџетот на државата. Дали веќе некој ве контактирал? Мојот просек, мојот успех не беше јавно запознаен, не беше представен јавно. Можам да кажам дека немав конкретно понуди од некои фирми. Во студиото на тренинг, академик Таки Фити, поранешен председател на Македонската академија на науки и уметности, университетски професор на економскиот факултет, во 90-тите, крајот на 90-тите години, кога бев и јас студент, имав прилика од време на време да бидам дел на предавањата на тогашниот професор на економскиот факултет Таки Фити. Морам да ви кажам дека тогаш амфитеатрите секогаш беа преполни. Неговите предавања беа мелем за душата и за слушање. Академик Фити, ќе почнам со најновите проекции на ММФ, кои предвидува економски раст од 3,1% на глобално ниво, намалување на инфлацијата од 6,8 кој изнесувал во текот на минатата година, сега за оваа година предвидува 5,8%. Дали овие проекции укажуваат на стабилна економска траекторија и покрај тековните предвизици? Да, мислам добро е што почнавте со ова прашање, бидејќи збиднувањата во светската економија и економски и кризните нарушувања во светската економија имаат силно дејство, силни импликации врз македонската економија, која што е мала, отворена и многу брзо ги абсорбира тие шокови што се случуваат на меѓународен план, особено во Европската Унија, која што е наш релевантен надворешно-трговски партнер. Точни се овие работи што ги кажувате вие, тоа се прогнозите октомвриски на експертите на Меѓународниот монетарен фонд. Значи, тие велат дека 22 година светскиот економски раст беше 3,5%, 23-та ќе се намали на 3, а после тоа ќе се намали, викаат сега, под 3. Значи 2,9 може би и уште ќе оди надолу, бидејќи и инфлацијата се покажува дека е по-трајна, по-персистентна отколку што во почетокот се веруваше. Ми тоа за мене не е проблемот тоа што овие години ќе имаме слаб светски економски раст и развој. Проблемот е во тоа што постои фактички долгорочна тенденција, така наречена секуларна стагнација, значи долгорочно намалување на стапките на економскиот раст кој што трае долг временски период.
Германија полека постепено излегува од економската криза, меѓутоа како земја, како најголем наш трговски партнер, кој би можели, какви ќе бидат економските импликации врз нас како земја? Да, тоа е значајно прашање. Точно, Германија е нашиот најголем трговски партнер. Последните две години е тешка економската ситуација во иначе економски најсилната економија во рамките на Европската унија. Фактички се проценува дека 23-та година ќе заврши Германија со негативна стапка на раст од минус 0,3. Та во текот на 23-та година успеа технички да избегне рецесија, бидејќи вториот квартал стапката на раст беше 0%, третиот беше 0%. Ако нема два квартали едно по друго со негативни стапки на раст, технички не се прогласува рецесија, меѓутоа фактички тоа е стагнација, односно рецесија, и сега се потврдува дека веќе влегува во рецесија, која таа економија е во криза, побарувачката намалува и нашите пласмани на тој пазар ќе намалат, а лоша е состојбата и во целата Европска унија. Тие имаат пониски стапки на раст од САД, да речиме, па дури и од Јапонија во последно време, и тие најверојатно ќе избегнат рецесија во наредниот период, меѓутоа стапките на економски раст ќе останат ниски 1,2, 1,5, 1,6, тоа се прогнозите. Академик Фити, кај дел од европските земји посткризно се стабилизираат, дали состојбите кај нас ќе беа далеку подобри или пополни ако водевме развојна политика, а не популистичка? А видите, развојната политика е значајна тема во макроекономијата, меѓутоа развојот во голема мера или во прв ред зависи од општите услови на бизнис климата што ги креира државата, и за мене тука е улогата на државата, таа да формира поволна бизнис клима, а бизнисите да си ја бркаат својата работа во услови на пазарна економија, заемна конкуренција и така натаму. Ние сега популистичка политика имало и има елементи на популистичка политика, бројни елементи има и во нашата практика, меѓутоа викам, развојот во голема мера зависи од внатрешни услови, значи што ќе направиме ние во доменот на иновативноста, во доменот на продуктивноста, дали ќе ги поттикнеме инвестициите, колку ќе инвестираат бизнисите, тоа е многу битно, колкава ќе биде ефикасноста на бизнисите. Тоа е едниот проблем, а другиот проблем, бидејќи сме мала земја, стапките на економскиот раст силно ќе зависат од она што се случува во светската економија и посебно во европската. Како да се направи баланс меѓу социјалните политики со реалните буџетски трошоци? Па видите сега, кој ќе ги земите нашите буџетски трошоци, кои што во целина, во апсолутни износ, изгледаат многу големи, и тоа е погрешна теза, луѓето, особено политичките партии, кога меѓу себе дискутираат за определени програми, и обичните луѓе вика, оваа година буџетот е историски најголемиот буџет, 5 милиарди веќе дојде евра. Меѓутоа не се мери големината на буџетот на тој начин. Тој се мери според неговото учество во бруто домашниот производ, учеството на јавните приходи и на јавните расходи во бруто домашниот производ. Тука слабо стои Македонија. Со јавни приходи од 32% во бруто домашниот производ и јавни расходи 34-35, ние стоиме лошо, значи државата не прибира доволно средства за да може да интервенира и да си ги врши нормално своите функции. Само Косово и Албанија имаат помали буџети како релативно учество од Македонија, сите други земји имаат многу поголеми буџети. Бидејќи државата во некои сфери е незаменлива. Јавните инвестиции, особено оние што се насочени, да речеме, во крупната инфраструктура, патишта, железница и така натаму, научно-истражувачка работа, здравство, заштита на животната средина. Владата најлоше дека оваа 2024-та ќе биде година на економско заздравување. Видите, тоа е посебно прашање пак што се случува во изборни години, особено во земји каква што е Република Македонија со кревка демократија. Пазите, изборите насекаде имаат во светот, дури и во високо развиените земји, определено влијание врз бизнисите и врз економската ситуација, но во вакви земји каква што е Македонија со велам кревка
демократија, тие имаат високо влијание. Вие една работа ја знаете. А таа е дека кога доаѓаат избори, сите зборуваат за изборите, за политика и така натаму, а малку размислуваат луѓето за економија. Во време најчесто и бизнисот е на стендбај во исчекување на расплет. Точно е тоа, бизнисот исчекува што ќе се случи, која влада ќе дојди, кои програми ќе се имплементираат и тоа исчекување меѓу другото значи честопати одлагање на инвестициите што им се планирани. И тоа го забавува економскиот раст. Едно од основните правила е дека не може да се загрози одржливоста на јавниот долг, значи способноста на земјата нормално да го сервисира, да го отплатја на јавниот долг, ако има повисоки стапки на економски раст и особено ако се тие повисоки од просечната висина на каматната стапка на долгот. Значи, ако ние платјаме за целиот долг некоја просечна каматна стапка, сега не ме фаќете збор да речеме од 3-4%, ако имате стапка на раст од 5%, тогаш немате проблем. Но кај не се... Одредени анализи вела дека јавниот долг, кога сме кај јавниот долг, година може да ја надмине реалната граница од 60 и таа да надмине околу 62% од БДП. Да, можно е тоа сценарио, со оглед на тоа што имаме и големи обврски за отплаќање на старите долгови, а знаете, ние сме во ситуација, како и многу други земји, да ги отплаќаат старите долгови со тоа што одите на нови задолжувања. Каматите се исто така изворено високи кои што пристигнуваат со тие порано еврообврзници и слично. Видите, кај нас јавниот долг расти релативно долг период. После 2008 година, кога учеството на јавниот долг беше околу 22% во бруто домашниот производ, за 6 години се дуплираше на 44, после тоа беше за време на големата рецесија, после тоа се случи кризата од ковид, каде што во светски размери уште повеќе растаа јавните долгови, тој надмина 60%, и јас верувам дека тој ќе биде 61-62% сега онака како што одат обрските и при намалени стапки на економски раст. Многу... Дали со овој тренд на перманентно задолжување ние реално ќе можеме да ги сервисираме јавниот државниот долг? А ќе можеме да ги сервисираме под услов дека ќе го динамизираме економскиот раст. Дека стапките на економскиот раст полека со тек на време ќе дојдат барем на потенцијалот на економијата, тоа значи 4,5-4,6% во просек во еден долг временски период. Тоа е она што ние го предвидуваме и во Националната развојна стратегија до 2040 година, дека стапките на раст просечни до тој период ќе биде 4,6. Со такви стапки на раст немаме проблем. Јас не се сложувам со дел од мои колеги кои што се уште тврда дека задолженоста на Македонија е умерена. Ја споредуваа со задолженоста на Јапонија, на САД, и тоа работите се сосема различни. Нашиот бруто надворешен долг е 78%. А бруто надворешниот долг, покрај јавниот долг, го содржи долгот на предпријатијата, на корпоративниот сектор. Сега, ама тоа не е задолженост на државата. Точно, меѓутоа, тие пари мора приватниот сектор исто така да ги враќа и тоа значи одлив на девизи. И тоа значи терет на крајот на криштата на долгот. Значи, што е основно? Долгот може да биде одржлив само по предпоставка ако успееме да го динамизираме економскиот раст. Неделот имаше една анализа која помалку изгледа фрапатна, а тоа е дека повеќе од 2 години во Македонија не се објавуваат податоци за сиромаштија. Последниот пат, Државниот завод за статистика, податоци за стапка на сиромаштија објавил во мај 2022, а се однесувале за 2020. Дали при една ваква состојба може да се креира долгорочна економска стратегија? Кризата од ковидот траеше кратко. Тоа е многу интересно. Тоа траеше само 2 месеци според официјалната евиденција во доменот на економската активност. Според официјалната евиденција и според методологијата на Националното биро за економски истражување на САД, тоа биро во светски размери ги датира економските, односно бизнес циклусите. Кризата траеше само 2 месеци на економски план, меѓутоа таа го предизвика најголемиот пат на бруто домашниот производ во последните 100 години. Светски рамки во април таму кога се јави кризата, ние имавме во 20-та година, имавме во светски размери пат од 15-16%, толка беше и во Европската унија, во Македонија беше 14-15% и така натаму. Така да видите, во таа ситуација нормално е стапките на сиромаштија да растат, меѓутоа
Добро, сега ние имаме и социјални трансфери. Еден дел се амортизира со тие големи пакети што владата ги испоражуваше. Три пакети за време, да речеме, на COVID-19. Некои луѓе тоа го чуле, некои не знаат. Например, се смета дека купните вредноста на сите тие пакети што се испорачаа за време на COVID и после енергетската криза, во 2022 година, само во 2022 година, чина 2,8% од бруто домашниот производ на Македонија. Тоа не е малку и тоа релативизираше многу прашања. Друго е прашање колку беа ефикасни тие мерки, тука има и спорови и така натаму, колку беа таргетирани според најранливите категории на населението и според предпријатијата на кои што најповеќе им беше ова помош, за тоа може да се дискутира, меѓутоа тие мерки ублажија доста. Академик Фити, речи си една година од подпишувањето на договорот со американско-турскиот конзорциум Бехтел и Енка за изградба на коридорите 8 и 10Д. Пропадна и тендерот за со Чебрен, со грчкиот потенцијалниот грчки инвеститор кој во последен момент се откажа. Како идната македонска влада кој да ја формира, ќе го започне на пример проектот за изградба, ќе го реализира проектот за изградба на двата коридори. Како ќе се реализираат капиталните инвестиции кои очигледно ни се слаба страна последниве неколку години? Точна е таа констатација, не последниве неколку години, многу години наназад тие се слаба. Како да речам, наша болка се, бидејќи се многу значајни, од една страна има големо значење за купниот економски развој, тоа е развојната компонента, како што спомена во животот. Со она е врзано давање на јавни услуги кои што го подобруваа животниот стандард на населението и така натаму. Но наспроти тоа, ние имаме прво мали капитални инвестиции, мерени и како учество во бруто домашниот производ, и како учество во вкупните бруто, во вкупните буџетски трошоци. Моите анализи и тие што ги правиме во МАНУ покажуваат дека како учество во бруто домашниот производ во однос на некои други земји сме два пати пониско. 6% учествуваат во бруто домашниот производ, во една Унгарија да речеме 13%. Во Хрватска е 8-9% и така натаму. Значи имаме мало учество на тие јавни инвестиции. Уште поголем проблем е слабата реализација, бидејќи имаме слаб административен капацитет на министерствата и пошироко и на централната и на локалните влади, односно на единиците на локалната самоуправа за таа реализација. Видите, ево го Чебрен по 13-ти пат кога пропаѓа и така натаму. И сега што е тука проблем? Проблем е финансирањето нивно. Финансирањето и забрзувањето на времето на градење на инвестициите. Тука сме многу слаби и многу сме, страшно сме неефикасни. Да не зборувам за коруптивни активности што се јавуваат кај тие големи проекти, како што е случајот со патот Кичево-Охрид и така на. Значи имаме сериозни проблеми. Моје мислење, и мислам дека кој и да дојди влада се едно, војнина, е дека не можеме ние крупни инвестициски објекти да финансираме со само со буџетски средства, па дури и со кредити од Европска инвестициска банка, Светска банка, во голема мера мораме да се подприме на така нареченото јавно-приватно партнерство. Значи да мобилизираме значајни средства од приватниот сектор. Е, сега немаме големо искуство со јавно-приватното партнерство, меѓутоа кај јавно-приватното партнерство финансирањето го презема фактички приватниот партнер. Дали ќе биде домашен или ќе биде странски, домашен, треба да имаш силни конзорциуми кои што можат тоа да го прават, или странскиот, тој го презема финансирањето. Државата учествува, да речеме, како што беше случајот во Чебрен, со водите, со акумулациите и така натаму, и ако, по моје мислење, тоа беше мало учество профилирано од 33%, и тоа кај јавно-приватното партнерство, што е основно. Добро да се проучат тие договори, Министерството за економија да се оспособи и понатаму, тоа е и препорака на Светската банка, подобро да се ги врши работите во тој домен. Фискалните импликации треба да ги согледува Министерството за финансии и јасно да се разграничат
интересите на приватниот партнер и на државата. Тука мора да се штити јавниот интерес. Знаете како е во светот? Кога ќе направите добар таков договор, огромни средства ќе влоза, други ви ги инвестираат парите, меѓутоа ако се штити јавниот интерес, вие ќе имате дефинитивно корис. А тука што треба? Сум гледал јас такви договори големи. Во тие договори за јавно-приватно партнерство, меѓу другото, стои дека ако приватниот партнер добро се ја извршува услугата, да речеме, ако му дадете под концесија пат да го изгради, да наплатите патарија, ќе му додавате плюс пари. Меѓутоа, ако лошо се ја извршува услугата, ќе му прекинувате од парите и така натаму. Секогаш мора да се гледа интересот на државата, значи да се направат добри договори. Кај нас не знам докаде е таа ситуација. Светска банка предлага договорот за законот за јавно-приватно партнерство да се од законот за јавно-приватно партнерство да се издвојат концесите. Тоа се башка работи и да се работи на создавање на силни експерти кои што ќе можат да ги водат тие работи. Кај нас тоа не се случува. Знаете како се менуваат владите, тие експерти што се специализирани во таа дејност обично се менуваат со промена на владата, па ќе дојдат нови кои што допрва треба да се учат и така натаму, и тоа е сериозен проблем. Следите трилин гостин во емисијата академик Таки Фити, поранешен председател на МАНУ, професор на економскиот факултет. Професор Фити повеќе од 20 години се зборува за системска корупција, наречиси сите нивоа, црната листа на САД непрекинато расте. Во ситуација кога имаме постојано оценки од меѓународните партнери дека ниска ни е довербата во македонското правосудство, дека имаме неажурна администрација, дека криминалот стига до највисоките ешалони на власта, колку во вакви околности може да се збори дека сме ги реализирале сите необходни услови и сме обезбедиле стандарди кои наликуваат на европските и дека сме подготвени за членство во Европската унија? За жал, далеко сме од таква ситуација. Иначе, врските помеѓу економијата, динамиката на раст и развој и оно што се вика добро управување, good governance или добро владење, каде што еден од индикаторите за доброто владење е владење на правото и степенот на корупција, тука имаме многу сериозни проблеми. И нашите анализи во МАНУ, подкрепени со квантитативни анализи, со еден голем модел што за потребите на Националната развојна стратегија ги праја експертите, односно професорите од Универзитетот во Денвер, покажуваат дека долгорочно најсилно влијание врз динамиката на економскиот раст ќе има токму ова. Владење на правото, борбата против корупцијата, добрата регулација на економијата. Значи, она што ние го викаме индикатори за добро владење, кои што фактички го одразуваат квалитетот на институциите. Е, сега со корупцијата, какви негативни импликации има, општо е познато. Оти тоа не значи само крадење и преливање на пари во приватниот џеп. Кога се подкупуваат од страна на бизнисот за да добијат тендер или да добијат некои други сделки и така натаму, инвеститорите тие мораат да подкупуваат високи владени функционери, високи владени службеници од највисоко до најниско ниво да одат да дават мито за прости работи, за дозволи и така натаму. Тоа ги поскапува инвестициите и тоа ги обесхрабрува инвеститорите да инвестираат. Тоа ниво на корупција исто така ги обесхрабрува јаките светски познати фирми со големо реноме да влегуваат во Македонија, тие бегаат од земји кои што се високо корупирани за да го задржат своето високо реноме. Има еден друг момент со корупцијата што има силно влијание врз економскиот раст и малку се споменува. Ние имаме одлив на млада работна сила, високо квалификувана, образована и дури магистри, доктори на науки од различни сфери надвор во Соединетите Американски држави, во Европа и во други земји. Не е причината за оваа емиграција и одлив на младата и неспособна работна сила во која што оваа земја со години инвестирала само во пониските плати. Луѓето, младите, кои ќе разговарате, јас имам мои студенти што се оселиле, кои што биле одлични, велат, не можам јас овде да се вработам ако немам партиска книжка. Не можам да се вработам ако не дадам мито.
Значи, кога луѓето, младите луѓе гледат таа корупција и колку е таа распространета во сите пори на општествениот живот, едноставно се обесхрабруваат и ја напуштаат земјата. Така и до тој аспект е многу, многу значајна оваа работа. Видите, за мене, што е основно? За мене е основно реформите во судскиот систем. Ако направиме добар, ефикасен судски систем, и ако со тек на време ја елиминираме неказнивост, тогаш можеме да очекуваме добри резултати во доменот на корупција. Има неказнивост. Еве, стално слушаат. Направиле ова, направиле она, па долги процедури, па ослободување или благи казни и така натаму. Таа работа не оди. Треба да се зајакнат судските инвестиции. Посебно, да речеме, е многу битно да се зајакне и Советот за судскиот совет. Гледате, има за него колку 40 препораки од Европската оценувачка мисија, што треба да сменат. Од нив 17 се краткорочни, за да се подобри ефикасноста. 17 се средноручни, 4 се долгорочни. Работи група што ја води академика Боски за реформа на правниот систем и читав некоја негова изјава дека сите овие препораки ќе бидат инкорпорирани во мерките што тие ги предлага за реформирање на систем. Академик Фити, меѓутоа ние долго време зборуваме за реформи, неопходност од реформи, од демократизација на институциите, од ослободување на судството, да политички бизнис, влијание. И сето тоа се сведува на некакво декларативно ниво. Зошто? Точно. Епа, затоа што тешко ода, затоа што бавно ода, затоа што на многу групи, да речеме елити во земјата, не им одговараат длабоки судски реформи, казниост и така натаму. Значи, проблемот е врзан и со политичките партии, начинот на кој тие десуваат и затоа се забавуваат реформите. Еве, од тој аспект е клучно што побрзо да се отворат, преговорите со Европска банка. Гледате, ние сами не можеме да ги направиме тие реформи. Сами не можеме и крупна инфраструктура да финансираме, да градиме многу други работи. Кога ќе отпочна преговорите, за тоа мора да бидат луѓето свесни, оваа помош и пари што доаѓаат од Европската Унија ќе стане многу поголема. Да речеме, Хрватска во последниве 10 години, 8 години, ќе добие 10 милиарди за инфраструктура, како членка полноправна на Европска Унија, од кои 70% се грантови. Тоа е едната работа и второ, што е уште побитно. Ако ги отвориме ние преговорите, ќе имаме силен мониторинг, надгледување од страна на Европската Унија. Не можеш да му кажеш, после ве правиме реформи, го направивме законот. Па многу закони наши се добри, многу наши закони се усогласени со европските стандарди. Джабе од тоа кога не се имплементираат. Кога ќе почнеш преговори, тој ти доаѓа и те го гледа степенот на имплементација. Тој ти вели во ред, законот ти е во ред, ама што направи. И еве сега гледајте го индексот на корупција што се случува. Не знам, во последните две години сме подобрени за 4-5 места, меѓутоа она што се случи со кривичниот законник, промената на кривичниот законник, каде што се намалија или се некои застареа. Некои застареа, тоа кажува сега од Transparency и овој од со детските институт, да, International, кажува дека тоа сега она е позиција што ги подобривме, повторно ќе навратат назад. Тоа се оценува како многу контрапродуктивна мерка во однос на зголемување на ефикасноста на судството. Не можеме така да се игра. И дефинитивно мислам дека, значи, Европската Унија може тука да не контролира. Еве се обидува тоа да го прави и Соединетите Американски држави со тие црни листи и така натаму. Таму сега се оди пак во други крајности со закон посебен да се регулираат тие рестриктивни мерки за луѓето што ќе бидат на црната листа. Но добро, тоа се други прашања. Значи, нас ни треба надгледување, ни треба мониторинг. И еве, гледајте ја Бугарија, гледајте ја Румунија, имаше силно подобрување и намалување на корупцијата пред влезот во Европската Унија. После пак тие почна да ја зголемуваат корупцијата, но тука има други механизми после Европската Унија. Не добиваат помош, не добиваат пари од фондови и така натаму, казни и слично. Значи, мора да се покажи политичка волја. Иначе и на луѓето име преку глава од сите политички партии и од сите овие декларативни заложби. И затоа викаат, чекајте, сите се исти, сите се. Таа работа не оди.
Тоа е еден од најголемите проблеми. Ако тука не направиме продор, не знам каде се движиме и како одиме. Академик Фити, се сеќавам при вашето последно гостување во тренинг, тогаш ја отворивме и темата околу необходноста од спроведување на изгласување на уставните промени и внесување на бугарите во преамбулата. Тогаш вашиот став беше дека тоа треба да го затвориме прашање и конечно да се отвори македонскиот пат кон ЕУ. Уставните промени не се реализира, но што треба да биде приоритет на идната македонска влада? Сега, видите, ние ќе ја видиме програмата и така натаму, меѓутоа приоритетите, општо од она што науката го кажува и она што и академијата го направила како документи, како научни трудови и слично, за мене, за да се обезбеди долгорочен раст и развој, треба клучно е, прво, многу е битно да се продолжи со реформите. Прво, за мене, апсолутно е многу битно да се надмине тој проблем со внесувањето на бугарите во Уставот и да ги отвориме де-факто преговорите. Бидејќи, како да ви кажам, придобивките од Европската Унија ќе бидат многу големи. Не само со финансиска помош и пари, ами и соради мониторингот и помош ви при имплементирање и спроведување на тие реформи. Меѓутоа, за мене што е битно? Еден од основните приоритети мора да биде ова за кој што сега зборувавме. Вие спомнате владење на право и корупција. Тука се разбира уште неколку компоненти. Добра регулација на економијата, да нема насилство во политиката, слободни избори и така натаму. Тоа се тие индикатори за добро владење. И тука која влада да дојди мора тука да десува, бидејќи се тие исклучително важни, тоа ќе ни го бара и Европската Унија, тоа ни го бара и сите наши пријатели, стратегиски партнери и така натаму. Без тоа нема напредок и тоа е, како што кажав, на долг рок, ние го знаевме тоа интуитивно, сега имаме и квантитативна потврда преку економетриски модели, фактор со најсилно дејство врз динамиката на растот. На среден рок многу е битно да се направат дополнителни напори кај бизнисот за да се зголеми продуктивноста и иновативноста, научно-истражувачката работа, поголеми издвојувања за наука, научно-истражувачка работа, бидејќи Македонија лошо стои и со иновативноста, и со конкурентноста, и со продуктивноста на трудот. Меѓутоа, дефинитивно реформите во правниот сектор остануваат исклучително значајни и на тие клучни работи треба да се фокусира активноста на било која влада. Значи, имаме неколку работи. Еве, добро управување, многу е битно образованието, квалитетот на образованието и вложување во човечкиот капитал. Тоа е исто така многу битна работа. Ова борба против корупцијата влегува фактички во доброто управување и се разбира зголемување на ефикасноста на работење преку перманентно креирање на поволна бизнис клима за бизнисите. Тоа е работа на владата. Македонија годинава ќе го избира шестиот председател од осамостојувањето до денес. После Глигоров, Трајковски, Црвенковски, Иванов, Пендаровски. Каков треба да биде профилот на идниот председател на Македонија? Видите, луѓето го избираат идниот председател, луѓето бара што? Тој да биде татко на нацијата. Со тоа е кажано се. И сега, може тоа различно да се толкува, меѓутоа и обичниот човек, да го прашате, ќе ви каже, тој треба да биде татко на нацијата, да ги штити интересите во секој поглед на републиката, за него мора сите граѓани да бидат еднакви, да биде деполитизиран и така натаму. Тоа е основното и да има квалитети, се разбира. Пазете, тоа е работа на избор. Вие знаете дека политичките партии кои што предлагаат кандидати, ако имаат големо гласачко тело, тие можат да имат најголемо влијание на изборот на идниот председател. Меѓутоа, Академик Фити, дали македонските граѓани гласаат за партија или за личност? Па видите, тоа треба да се направат анкети. Меѓутоа, од она што јас го знам и што разговарам и со луѓе и со луѓе кои што се од областа и кои што имаат испитувања, полекано сигурно расте бројот на луѓе во Република Македонија кои што и кога е во прашање
кога се во прашање парламентарни избори, кога е во прашање председател, се повеќе се определува за личност. Уште имат силно влијание партиите, по тоа се гледа по факто што ако некој е независен, не може да помини, ако нема поддршка од една од двете големи политички партии. Меѓутоа, се менува полека ситуацијата. Луѓето сваќаат дека е битно тој да биде татко на нацијата, тој да ги застапува интересите за сите, а не да се инволвира партиски, да фаќа страна на една, да фаќа политики на една или друга страна и така натаму. И луѓето се повеќе тоа го разбира. Но уште не сме дошле до степен каде што ќе биде пресудно на личноста. Па и гледате, тоа е така, еве, гледате. Во САД што се случува се? Во САД ги имаш републиканците, ги имаш демократите, сега граѓаните таму веќе, бидејќи таму личноста, покрај тоа што е битна и партиската припадност, личноста на председателот игра голема улога. Последните анкети што кажува, низ досади и од едниот и од другиот. Прво се стари, вика. Читајте тоа. Има големи истражувања во Соединетите Американски држави, не се задоволни нити од едниот, нити од другиот. И прво, вика, се стари и не можат да водат како што треба Америка. Ви благодарам за гостувањето. Благодарам и на вас. Следуваат реклами, а потоа продолжуваме со следните содржини за ово издание на 13. Следете. Зошто Али Ахмети стравува од Албин Курти и самоопределување? Во неделата што е за нас, партиските водства на албанците без дуј беа на Косово. Лидерот на самоопределување се обидува да обезбеди монолитна коалиција во обид да се изолира дуј. Неколку соговорници на Трилинг имаа ставови за влијанието на Курти врз македонските партиски водства и гласачкото тело на следните парламентарни избори. Во Трилинг гостува Висар Адеми, Арсим Зеколи и Сефер Дахири. Кои три е раце во ова, навидум, политичко-обштествена криза? Профитот од ова состава ќе биде само на естаблишментот и на тие етаблирани ликови. И така ќе остане се додека не се создаде еден обштествена состојба и енергија која ќе прифати она што ни е насушно потребно. А тоа го приметува во Косово. Сиди го гледаме Курти и Османи како некои чудни феномени. Никој не навлегува тоа да генерира зошто се толку популярни. Да, бил во затвор, бил во ваов. Албин Курти е припадник на средната класа. Исто и вио со Османи. Не е припадник на лумпен пролетаријатот кој отиде во војна и како што еден Ивен Командација го кажа, никни, за ово, тоа што ние го направивме, трябваше да гласат уште 400 години. Нито е припадник на таа стара пост-југословенска елитистичка црвена буржуазија. Тоа е феноменот на Курти и на Османи. Тие се продукт на средната класа, на реалната потреба на граѓаните. А тоа е економско достоинство и идентитетско достоинство. Токму на што кај нас недостасува. Но што имаме? Ние огледаме собранието и комплетниот политички спектрум како едно. И се занимаваме со тоа кој е добар, кој е лош, кој е ово. Не навлегува да видиме кој нивниот профил. Ако навлезете во профила сите овие политичари, ќе приметите една чудна. Нема кај нив да најдете еден кој има искуство од работа во фабрика, работа со раце, на производство, од нива, од таа заборавена работничка класа која е се уште спетаме за комунизам, а во Америка се ги спетаат за Labour Party. Ние имаме едната иста верзија на ликови произведени од факултети кои не се ни помеѓу првите 1000 тие листи, кои немаат никаков допир со животните искуства на вистински работници, а очекуваме од нив промена. Што е најчудното? Имате таа левица која се представува дека е социалистичка, овона, а всушност е токму пример, илустрација на комичната
нерепрезентативност на работништвото и селанството кај нив. Тоа се првите ликови, Апасиев, Крмови, Мојсовски. Однесете ги во една фабричка хала, однесете ги на село, луѓето ќе се смејат со нив. Истото го имате во Алтернатива, во Алијанса. Се е нешто што е канцеларијско, бирократско. За да некој каже, а кој е вашето искуство? Ја ќе ви кажам, да, имам работничко искуство, имам и селско, имам и на нива работено, и физичка работа имам работено. Но кој од другите? Ковачевски? Али Ахмети? Мицковски? Таравари? Може ли Дуи да се амнестира од одговорност, бидејќи била, речиси, повеќе од 15 години е дел од власта? Апсолутно не. И тука пред се одговорноста на македонските политички партии, да кажем условно. Ја не разбирам зашто, кога доаѓаат они во власт, секогаш природен партнер им се Дуи. Се, веројатно тие знаат зошто им е тоа таков партнер, но мислам дека Дуи не да се амнестира, туку и делови од луѓето што биле во челни позиции треба да одговарат за криминал. За сите работи што они ги правеле во супротивната власт, каде што имаат и отворени судски постапки за нив. Зошто тогаш се толерираат? Што мислите вие? Ја мислам дека премногу ипотеки се, премногу работи кои што луѓето ги знаат за нив и они испорачуваат дел од црните работи што и македонските политички партии ги имаат за цел. Нели, ние знаеме дека во Македонија секој се бори со корупцијата, но никој не покажува резултати. Се подгрева амбиент на домашната сцена дека дуе постојано во некакво заштитништо. Кој тоа ги штити или ги толерира интегративците? Сите, од политика до судство. Па вие имате и во тие прислушкувани разговори каде што имате високи функционери на ДУИ или на судството, каде што викаат дека не треба да се процесираат кривичните, да кажеме, работи на функционери на ДУИ. Тие ги ставаат под тепик затоа што они се под ипотека. Сите работи кои што оваа влада ги има, да кажеме, ги имаат како начела или програмски работи, пропаднале. Затоа треба некоја нова динамика, некоја нова... Политичка партија, не знам да би можела да направи некој нов модел економски на развој, али на нас ти треба нова генерација на размислување, нова генерација на политичари, за жал. Господин Тахири, возможно ли е влада без репрезенти на албанците, имајќи го во предвид Бадентеровото правило, и фактот што и албанската етничка заедница учествува во буџетската потрошувачка? Влада без албанци, мислам дека би била најголемата историска грешка која што некој би ја правил за оваа држава. Влада без представниците, без разлика што јас зборувам дека тие нема да бидат целосно легитимни или пак демократски легитимитет полн нема да имат, ќе биде, значи, еден чекор кој што ќе води кон федерализација на земјата. Јас сум убеден дека во земјата постојат струи, структури, постојат групации кои што ова може би го посакуваат и во македонскиот политички блок и во албанскиот политички блок. Но мислам дека до тоа нема да дојде не само заради Бадентериовиот принцип, туку поради фактот што нашето општество сите овие години од 90-та година па навака создаде едно непишено правило дека во владеењето на граѓаните треба да учествуваат представниците на двете најголеми, значи, етнички заедници, македонскиот народ и албанската етничка заедница, односно албанскиот народ, бидејќи само на тој начин ние ќе имаме општество на кохезија, односно ќе имаме општество кое што води кон интеграција. При крајот на минатата година министерот за здравство отворено им се закани на пушачите во Македонија. За нив ќе има високи казни, но и за кафаните, биструата, за цигаромањата на затворените и отворени тераси.
Паралелно нагло се зголеми и цената на цигарите. Зошто пушиме? Традиција, навика, страст, ефтини цигари. Државата е прва по бројот на зависници од цигарите. Но, истовремено и со најниски цени за една кутија. Додека во Македонија можете да купите штека од повисоките цигари за 25 евра. Во Европа та изнесува 4 до 5 пати поскапа. Или може да добиете или да купите една штека во износ од 150 евра. Па и повеќе. Акцизите при увоз на цигарите се важен фактор за полнење на буџетот. За ова, гостин во ова издание на тренинг Бојана Мијович Христовска од Think Tank организацијата Аналитика. Значи, Аналитика во 2019 година направи се офатна анкета со репрезентативен примерок со адултна категорија на граѓани, кое истражување покажа дека 48,4 од населението во Македонија пуши цигари, со што ја става државата во една од 10 земји во светот по најголем број на испушени цигари по пушач. Односно, интензитетот на пушење од овие пушачи е над 21 цигара. Околу 50% од населението се консуматори на тутун, зошто сме страстни пушачи, и уште еден поразителен можеби податок е дека, речиси, секој пети ученик до 15 години е зависник од цигари. Ова се податоци кои што навистина се алармантни. Дополнително, ако ги земаме во предвид резултатите од истражувањето со млади лица од 13 до 15 години, чие истражување покажа дека 12,5% од младината конзумира цигари. А просечна возраст на започнување, односно иницијација со пушење, е 13,5 години. Просечна цена на цигари се движи некаде околу од 1,8 до 2,25 долари по кутија, додека во ЕУ просечната цена е 5,3 долари по кутија. Ова ги прави цигарите во Македонија многу достапни. Како да се дестимулира зависноста од цигарите? Дали може би со сет на мерки, во најмала рака, со покачување на цената на цигарите? Така е. Значи, една од мерките со кои што може да се влие дестимулативно врз пушењето и намалување на превалентата, секако е цената, преку зголемување на акцизата. Токму и затоа во едно од нашите истражувања укажуваме, согласно моделите и пресметките кои што ги добивме, дека потребно е зголемување на акцизата. Едно оптимално сценарио кој го извоивме е зголемување на акцизата за 30%, со што би се слеале дополнителни 265 милиони евра во буџетот на државата. Би се намалила превалентата на пушење, би се намалил бројот на пушачи. Меѓутоа, многу е важно да напоменеме дека не може само со една мерка да влијаеме дестимулативно врз намалување на пушењето. Потребен е сет на мерки во полето на контрола на тутунот. Значи, една од најмерките кои што дава ефект и кои што нашето истражување го покажа е дека воведувањето на Законот за заштита од пушење во 2010-та прилично многу ја намалило потрошувачката на цигари. Значи, ова е втората мерка преку која треба да се влие за намалување на пушење. Потоа препознавање на електронските цигари, новите тутунски производи, како производи чија употреба треба да се забрани во јавни затворени простори. После нафтата, цигарите најмногу допринесуваат за полнење на буџетот, да, имајќи во предвид високата цена на акцизата. Она што се наметнува како прашање, колков процент од вкупниот вкупната куповна моќ на цигарите се влева во буџетот на државата? Значи, акцизите се втор по големина приход во буџетот на државата. Конкретно, акцизите од тутунски производи придонесуваат со 50% во вкупните акцизи. Потоа доаѓа акциза на нафтени деривати од со 40 до 45% и незначителни 5% отпаѓаат на акциза на алкохол. Значи, во 2022 се слеале негде околу 400 милиони евра во државниот буџет од акциза на тутунски производи. Колку треба да се зголеми, во најмала рака, цената на цигарите за
да биде една од причините делот таа висока сеуште стапка на граѓани кои пушат цигари да опадне. Значи, сценаријата кои што ги направивме предвидуваат различни модели на зголемување. Едно предвидува 10%, едно 30%, другото 50%. Доколку сакаме да имаме соодветни фискални и здравствени ефекти, потребно е малку поголемо зголемување на акцизата. Еве да речеме, нашиот модел од 30% дава добри фискални резултати и здравствени придобивки. Што значи тоа? Дека со зголемување на 30% на акцизата, би се намалиле смртни случаи кои што се препишуваат на конзумирање тутун за 7000 годишно. Би го намалиле бројот на пушачи за 25000. Секако за поздравување се чекорите на Министерството за финансии, со што постави нов акцизен календар, со што треба до 2030 да се усогласиме со минималната акциза пропишана од Европската Унија. Како очекувате собранието, например, во најмала рака да ви излезе во пресред во однос на вашите сугестии, барања и така натаму, кога ја себе неодамна бев во законодавниот дом, каде не се почитуваат законите кои пред неколку години беа донесени, законот кој беше донесен во собранието за забрана за пушење во затворен простор. Затоа и напоменуваме дека значи имаме законска регулатива, она што недостасува е имплементација во пракса. Да се засили да се засилат механизмите на контрола на примена на законот. Значи законот постои, беше воведен строга забрана за пушење во 2010-та, законот ги даде неговите ефекти е од 2018-та, кога се релаксираше забраната и кога се дозволи во еден ограничен простор во рестораните и кафетериите да се пуши, тогаш веќе почнуваат да се олабавуваат критериумите и малтене сите граѓани забележуваме дека во голем број на ресторани и кафетерии се пуши во сите простори. Дали ни се заканува пат на тутунот производството, имајќи во предвид дека само со извоз на тутун имаме прилив од најмалку 150 милиони евра. Од 2016 наваму опаѓа производството на тутун, опаѓа површина во хектари засејана со тутун, опаѓаат тутунопроизводителите. Така што покачување на акцизата не е никаква закана за тутунопроизводителите. Она што Македонија го има превземено како правна обврска е подпишувањето на Рамковната конвенција за контрола на тутунот, согласно која со текот на годините Македонија има превземено обврска да го намали производството на тутун, меѓутоа и да им најде и да им помогне на тутунарите да се изнајде соодветна алтернативна култура која што ќе им овозможи иста заработувачка и која што ќе ги пренасочи тутунарите кон одгледување на друга култура. Британскиот премиер недела најави рестриктивни мерки против електронските цигари на островот. Треба сега да се действува додека овие електронски цигари не станат ендемична појава меѓу младите, е оценка на британскиот премиер. За две години нивната продажба е зголемена 9 пати, предупреди Риши Сунак. Што со нив во Македонија? И во Македонија како да стана мода се повеќе да се консумираат или да се купуваат и користат електронските цигари. Така е. Електронските цигари и несогорливите тутунски производи во последниве 3 години ги гледаме се почесто на пазарот и преку нивно рекламирање, меѓутоа и поради тоа што не се препознаени во законот за заштита од пушење. Значи, тие се конзумираат и во затворен јавен простор. Од тука е потребно нивна, значи да се направи измена на законот со што ќе се забрани нивно користење. Меѓутоа пак за поздравување е тоа што Македонија сепак од 2024 воведува акциза на електронските и на несогорливите тутунски производи, што со ЕУ директивата за жал не е пропишана акциза на овие тутунски производи.
што сепак ни дава некој оптимизам да веруваме дека ќе се стави нивната примена во контрола. Дали преку зголемување на акцизата, дали преку препознавање во законот за заштита од пушење, а се согласувам дека да, заземаат, ќе почнат да заземаат голем дел од пазарот, како нови и неиспитани производи, меѓутоа и заради тоа што сепак сега станува лесно, стануваат лесно достапни. И тоа е најголемиот проблем. Ви благодарам за гостувањето во емисијата. Благодарам и на вас. Следете разговор со Бојана Мијович Христовска од Think Tank Организацијата Аналитика. Руфија Идризовска, млада гостиварченка која средното образование како првенец на генерација го завршува во Јаха Кемал, во родниот град. Потоа, 4 години патувала на релација гостивар Скопје. Дипломира со чиста десетка како најдобар студент на Институтот за хемија, во одсекот на применета хемија и аналитичка биохемија. Ова е една од најпрестижните катедри на УКИМ од природните науки. Идризовска, сега сте студент на магистарски студии. За гостивар прес во порака и со порака до следните генерации, не прекинувајте со надградба, стремете се кон новите откритија и бидете оптимист. Колку во ситуација кога младите не гледаат перспектива дома, кога образованието ни е урнисано, може да се говори за квалитетно образование, дека има перспектива тука? Од аспект на моите студии, кои што ги завршив на Институтот за хемија, можам да кажам дека нашиот институт во рамките на целиот факултет, па и може би на ниво на факултетите во Македонија, е еден од најпопрестижните институт што нуди поголем квалитет на образованието. Свесни сме дека и најголем процент од професорите кои што предаваат на овој институт се академици или пак во најцитираните професори, во 2% најцитирани професори светското население. Така да можам да кажам дека конкретно на овој институт може да има и има квалитетно образование. Понуда и побарувачка на пазарот на труд. Дали веќе некој ве контактирал за работа или во најмала рака вие мора да се понудите на пазарот на труд? Со оглед на тоа што сега само што дипломирав, мојот просек, мојот успех не беше јавно запознаен, не беше представен јавно. Можам да кажам дека немав конкретно понуди од некои фирми, така што морав јас самата да се нудам, или пак морам да се нудам самата, бидејќи како велат, доколку сам не го направиш нештото, нема тоа никој да го направи за вас. Што е според вас, бидејќи припаѓате на оваа млада генерација, пресудно кај младите што одлучуваат да заминат од државата? Условието кои што ги нуди државата, свесни сме во каква ситуација сме споредено со другите држави во рамките на светот. Но сепак сметам дека како ние млади можеме да направиме некоја промена. Така што ги охрабрувам и другите млади не веднаш да го бараат патот надвор од Македонија, туку да пробаваме заедно да промениме нешто. Може ли да се промени нешто? И што? Секогаш постои надеж за промена, така да верувам дека може да се промени нешто во нашата држава. Депресивни се резултатите со кои се тврди дека имаме полуписмени ученици. Како успеавте да се издвоите, да бидете првенец на генерација на релативно тежок факултет? Тоа е мотивацијата која ще доаѓа од самите себе. Кога се учи, кога се работи оно што се сака, верувајте, може се да се успе. Доколку длабоко веруваш во себе дека јас можам тоа да го направам, може да се направи. Што значи дека она што сум го учела, тоа што јас сум го сакала, било пресудно за тоа јас да го имам денешниот успех. Дали бевте бубалица или собиравте каптажа на знаење, читавте редовно? Од мое лично гледиште, сметам дека не бе бубалица, туку напротив. Знаењето и успехот до кој што сум стигнала денес е поради рамнотежа на времето поминато пред книга и рамнотежа со времето поминато во одмор. Доколку си има тој баланс, може да се успе. Не сум учела по 15 часа на ден,
туку сум обрнувала внимание и на предавањата. Сум поминувала време над книга, по одмор, по повтор над книга. Сум читала стручни литератури, многу литература што не се ни предава на факултетот, како и во средно образование. Истражувањето надвор од она што се предава е многу битен чекор за понатамошен успех. Со какво портфолио ве привлечи? Што беше пресудно да се одлучите да студирате на Институтот за хемија? Број еден беше хемијата која што ја сакам. Уште од основно образование сум ја сакала и така и продолжив понатака. А број два се успесите од професорите кои што до тогаш беа успешни во своето поле на работа, како и досегашните успеси кои што се поголеми и поголеми успеси редат тие професори. Доколку професорите се успешни во своето поле, она знаење може и тие да го пренесе на нас. Може ли да се следат научните сознанија или да се применуваат светските студии и знаења во услови кога државата издвојува едва 0,2% за научни истражувања? Потешко е. Доколку се нема услови, нема добро опремени лаборатории, секако тоа е тежок процес, но дури во такви услови се успева да се направи одреден дел научни истражувачки работи и може да се пласираат тие проекти и пошироко надвор од Македонија. Велите останува во Македонија, но моето прашање би било обратно. Што би било пресудно за Идризовска да си замине од државата? Доколку условите во типот на научни истражувачката работа која што ме привлекува не се подобрат. Значи, тоа е пресудно условите, како што кажа во лабораториите. Споменавте дека Институтот за хемија, но и Институтот за биохемија произлегува големи звучни имија кои се и денес и членови на Македонската академија на науки и уметности. Колку денеска, според вас, споменавте дека лабораториите кои ги имаме се такви какви што ги имаме, но колку денес се инвестира во научно-истражувачките проекти? Не се инвестира баш многу, можам да кажам, но морам да ги кажам пофалните зборови до Министерството за образование, кои што изминатиот период финансираше дури и 13 проекти на ниво на природно-математичкиот факултет. Предходно не биле финансирани толкав голем број на проекти. Верувам дека и понатака Министерството, како и други институции во нашата држава, ќе инвестираат во развој на лабораториите, со што институциите би добиле подобри услови за научни истражувачка работа, како што и државата би добила услови за напредок и споредба со другите држави надвор кои што се од Македонија. Имате ли амбиции за специјалистички истражување надвор од државата? Во моментов сум запишена нели на втор циклус на студии, со што кога би ги завршила тие студии, би ми се открил по-јасен пат за оно што сакам да го правам, така што во моментов не можам да ви одговора на прашањето, но секако постои шанса во иднина да се надоградам надвор на Македонија. Како е денес македонскиот образовен или македонското високо образование? Споредено со другите земји на светско ниво, знаеме дека тоа не е баш најсјајно. Но споредено универзитетот УКИМ, на кој што ја студирав, во рамките на Македонија е на прво место за најквалитет. Потекнувате од мал град, Гостивар. Или граѓаните, или луѓето од другите градови се селат во Скопје, или заминуваат надворот државата. Што значи да се живее во Гостивар и да се биде гостиварчанка? Според мене, мене ми е убаво во мојот роден крај. Како што кажавте, мал град. Луѓето се полјубезни, сите се знаеме меѓу себе. Друго е чувството кое ќе размислиме и дека живееш на место каде што си се родил од мали ноза. Така што мене ми е убаво да живеам во тој мој роден крај. После завршувањето на магистарските студии, следен чекор ќе биде докторски? Би размислила за тој чекор. Тука или надвор од државата? Зависно од условите. Зависи од условите, доколку се инвестира во научно-истражувачките лаборатории? Тоа ќе биде пресудно?
Да, може да се каже, да. А пресудно што ќе биде за минето од државата? Доколку не се променат тие услови, доколку најдам подобри услови надворот, земјата која што ми се нудат мене, а мојата држава не го нуди тоа, во тој случај би размислила да заменам, но има време за тоа. Што за вас ќе биде среќа во 2024 година? За мене среќа во 2024-та, најголемата среќа би ми била тоа да ги завршам моите магистерски студии со задоволителен процент на истражување и експериментирање во условието кои што во моментов нели не се има на институтот. Значи, многу експериментална работа, научно-истражувачка работа која што ќе се круни со завршетот на моите студии. Благодарам за гостувањето во емисијата. Благодарам и вам. Толку за вечерва. Гледавте уште едно издание на ТВ магазинот Трилинг. Довидување до идниот петок во исто време, 20 часот и 45 минути, а во меѓувреме читајте не на trilling.mk.